Zaten onu babamla yaptım. Çok çok pahalı. Niye bu kadar yeri dolaştık? Yani kırık yani parası vardı. Şimdi bu durumdan her yere girebilseydim 40 liraydı 50 liraydı tamam derdim. Yabancıya daha pahalı. Yani Türk yabancıya daha pahalı. Hadi bay bayan biraz 50-60 yapsalar yine de iyi. Ama 80 lira. 80 liraya bir de olmasını istiyorlar. Gördüğünüz gibi Türklerde işte vatandaş. Sana bir süre gelmiş. Vi svega minareto, kako je izgradeno, egine, kako je minareto so druga boja izgradeno, ne? Posle koga napadnova Османиското царство, презеда, што се вика, овие црквите ги претворија во джамин. Гледаш ова минарето. Еве ја боја, гледаш како е дзидо се од десна страна, црвени се. А ова минарето направено по-касно, ко джамија направено. Ги извојаат оние се вика крстојте и... Ето, све ќе ти ја кажем и ова друга да. Гледаш, дзидо како е? Ала иманет. Там. Јакылмаштар. Ба, ба. Diese von Ungläubigen Popo, wurde das? Hm? Les Popo. Abo Papas. Ja. Hast du sein Bad gesehen? Ja. Hier ist gebaut. Leskoge crkvata je grad počela se gradi 1337. do 361. godina. Се изгради, се изгради. На првиот пат. Од тогаш е искривено правото кршанство. Од тогаш се искрива. И ти го искриви, како го викат овој Константин, цар Константинополос, го има искривено. Е од тогаш. Е од тогаш постојат и црквите, и крсто, измислени се. Овде се реновирани. Гледаш, реновирани се овде. Кај беше овде? Исто овде е реновиране црквата. Овде се реновирано. Гледаш? Кај е вака? Имат преземено други црквата. Императоро Лустинианос. А направена е, овие се викат муслиманите, ја презедоја во 1453 година. Ето, од кога е джамија направена. Е, од тогаш се направена и минаринјата се направена. Ева, 1453 година, што се вика пред... Пред едно 500 години, 600 години скоро речиси, направено. Фатих Султан Мемет. Тоа што како Османиското царство. Азо Диан. Ето кога е градена таа црква, ето ќе направи слика сега. Сек. Црквата.
ti takvi biti raoti. Sve će vam je natri. Čekaj, još nešto ti kažem. Crkvata ili pa džamijata se zatvori, od imaše mnogo kavgi togaš, so kristijanite i muslimanite. I togaš, ne, ovdje se zatvore, ovdje. Ovdje je zatvorio, od imaše mnogo kavgi. Muslimanite kažu deka naša ne, na džamija, ovi kristijanite vika deka je naša, ako se vika, crkva. E tak, gledaj. Ovdje je pak renovirana, napravljena crkva. Von den Brüdern. Schwedische Brüdern von Fossati. Das waren Geschwister, die von 1847 bis 1849 verschiedene Restaurationen gemacht haben. Und danach, erst später, und da kamen die Christen und Islamische. Дојда христијаните и муслиманите дојдат до договор, ниту црква да биде, ниту џамија, него да биде музеј и музеј, не? Знаеш, Аја Софија. Ја. И Мустафа Кемал Ататурк, тој не беше муслиман. Фор ди штат. Беше во исламу, а не беше ова себе како строг муслиман. Вика да не се карат, ќе отвориме пак, вика ова себе вика црквата. И ќе биде отворена и за муслиманите, и за христијаните, како за музеј. Од тогаш е за сите отворена. Отиме понатаму.